Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во ова попладневно издание на емисијата Очи во очи на телевизија 24. Она за што ќе разговараме е наизглед, можеби, на ете прва топка, ако може така да се каже, нешто што е и релативно неинтересно. Имено во собранието продолжува седницата на која се очекува да бидат изгласани новите министри во владата на актуелниот премиер Зоран Заев. Меѓутоа, она што всушност прави да одстапиме од оние некои вообичаени процедури, се токму некои настани кои се случија на оваа седница и кои всушност направија расправата да биде навистина бурна, а и да биде бурна собраниска седница за избор на новите министри. Имено на почетокот на вчерашната седница, премиерот Зоран Заев го повлече предлогот во исто време да биде и премиер и министер за финансии. Изборувавме за тоа, ете кои се мотивите, реакцијата на антикорупцијска опозицијата и така натаму. Ајдете тоа настрана, меѓутоа, кажа дека Драган Тевдовски ќе биде советник. Меѓутоа, еве денеска пак Драган Тевдовски, кој вчера беше разрешен од министерската позиција во ресорот финансии во владата, објави на Фейсбук дека се враќа на економскиот факултет и тоа дека оди со главата горе, и тоа на економскиот факултет. Значи, еве, дали има тука некаква неусогласеност, дали има некакви промени, ненадејни во последна минута. Тоа е само едниот момент, еве, да речеме, околу она што денешната седница ја направи тензична. Понатаму, лидерот на Алијанса за албанците, Зијадин Села, и пратеник во исто време, апелираше кај премиерот Зоран Заев да направи реформи во правдата, да нема селективност, дури реконструкцијата на владата ја нарече и комедија. Зборуваше за случаите на Никола Саздовски Саздо, на прегазеното дете Алмир, потоа премиерот Заев реагираше, се согласи дека нема воедначена правда, дека преку промена на законите и дебата треба да се подобрат законите. Повторно дојде на дневен ред прашањето околу Тевдовски, од пратеникот на ВМРО Илија Димовски беше наведено дека наводно не сакал да потпише заем за клинички центар, па затоа бил сменет, па премиерот Заев потоа демантираше, ги отфрли таквите информации како неточни, истакна дека Тевдовски секогаш бил за нов клинички центар. Конечно, ете, собраниската расправа за избор на нови министри продолжи да биде тензична, со обвинувања помеѓу власта и опозицијата. Дел од расправата се насочи и на поранешниот пратеник и премиер Никола Груевски, но и случајот со градоначалникот на Шутори Зари Курто Дудуш. И ете, токму затоа и ја ставивме ова тема, она придавка пред собраниска, на почеток на темата бурна собраниска седница за избор на нови министри, токму тоа бурна и превагна беше одлучувачко да позборуваме денеска токму на оваа тема, со оглед на тоа што очигледно дека изборот на нови министри, односно дека реконструкцијата на владата не поминува, односно далеку од тоа дека туку така формално поминува, напротив, еве, многу други работи се отворија, некои стана и само дополнително нејасни. Така што, еве, мислам дека е и доволно интересна, интригантна темата да поразговараме на неа и во ова издание на емисијата Очи во очи. Доколку имаме гледач, добар ден, повелете. Ало? Повелете во програма. Повелете, ве слушам. Во програма. Молам, видете, како делува еуфорично промената на смена на министри на работни места и секретарство. Ете е објаснување. Во стопанството, ние сме дел од ова обшество, дали работодавците не прават смена на нивните предпоставени, кои се направили грешка или подобрување
Како тие не се буна? Како тие не дава оставки? Ако тие така најава, како да гледаме од примеру на влагава оставка, се даваме од влагата, па нема да одиме во партијата, сега фабриките ти затвориме за час. Треба да слушате. Значи, не му е ли срам? Не му е ли срам? Како го уча народот? Работниците во Стопанството се измачувани, сленувани и за минимални плати. Вакви искази, се напуштиме владата, се напуштиме партијата, па во фабриката се си оди дома, господино. И го молам, господино Заев, вакви афирмации јавни, кои су јавни дебати, да ги намали, да ги намали, да му го скрат, да скрати можност на расправијата. Верувам дека некој треба се смени и никој не е неменлив. Никој не е неменлив. Значи, нека свата дека тие тамо кој дошле од нас и ние можеме да замениме. Не се вековити. И да не, да не се поставува дека еве сега ние ќе излезиме од владата. Ми цекај ти, господине, кој си не гаде во некој друго работно место, дома се лета со така постапка. Дали ме разбравте, господине? Да, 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 ве разбрав добро и ви благодарам еве за јавувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете. Добар. Благодарам. Таа ми се чини дека ова бурна собраниска седница, тоа дури може малку е да се каже, затоа што ние ни една седница, не само ова, значи сите се бурни и само тамо вулгарно се каже трескаат глупости. Овде е премиер, значи на владата. Тој е тој кој што одлучува дали некого ќе смени или нема да смени. Овде ка прават бурлески од опозицијата, одма кажуваат кој како е што е. Ако тие не се меродавни да кажат дали Исо или јас ќе бидеме сменети. Так. Значи, премиерот на владата кажува ќе го смени некого. Дали треба да оди на подобри резултати и ќе даде на друго место, или значи ќе го смени скроз, ќе донесе друг по-квалитетен министер или директор или советник или не знам што. Тоа не треба нив да ги многу боли глава за тоа. Затоа е тој председател, односно премиер на влада. И сега, овдека тие само на овој начин бараат како да ја оцрнат оваа влада, како да најдат, значи, опашки и за сметка на што може попрога дојдат. Ја не чини дека тоа е најголемата грешка што ако мислам на ваков начин да дојдат. Оваа влада, значи, ме донесе доста добри работи со кои што стварно на народот да му помогна. Значи, имаме ефтина струја, немаме платење на телевизија, значи, децата ги ослободија од полагања. Ево сега ДДВ ќе има повраток и XX дрчеме на одмор одење на сиромашните, значи старосна пензија давање, да не набројам, да не се огубам времето. Ја ми се чини дека нека тоа кажат дека они ќе направат нешто појче од тоа, а не овдека да критикуваат само ради критика. Мислам дека стварно, значи, не заслужуваат да бидат таму сите тие што се во парламентот, независно кој на. Така, ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Господине, како сте, добар ли сте? Одлично, еве, супер, со вас па, да. Продолжуваме и натаму со Гордиовиот чвор, така ли? Дејте, очигледно, само повеќе, за жал, наместо да се расплеткува, изгледа само се дозаплеткува. Слушате ме сега добро. Аха. Ово што се случува, поминува веќе во една тешка трагикомедија, невидена трагикомедија. Од една страна да плачеш, од друга страна толку е страшно што може да се смееш. Оти знаеш, едната е екстремност, секој што носи друга екстремност. Так, екстремност. Так. Е, сега. Што е најголема трагедија? Тоа што Македонија нема опозиција, господине. Аха. А ВМРО не е опозиција. Мислите, силна, вистинска, посветена, на тоа мислите опозиција. Да. ВМРО, ако беше опозиција, до сега оваа власт ја немаше. Аха. Тоа беше прво конструктивна 2018, 2 јуни, митингот во Скопје. Добро. После 30 септември референдумот, меѓутоа за жал, ВМРО-сите си седат комотни во нивните пратенички отели. Аха. Мицкоски се уживе во неговото предавство заедно со Заев, и тој му е компањон на Заев. Инаку Заев,
има минимум опозиција, денес немаше да биде. Ме разбира, тоа е работата. Так. Ништо друго. Ние сме едина демократска држава кај што има еднопартиски систем на владење. И за тоа е заед толку комотен, меѓутоа неговата комоција е пореметена од однесувањето на Дуи. Аха. Тоа е ставен во скотот на Дуи, ради многу де други работи кои што мораше да ги заврши и да ги завршува, и затоа дојдовме во оваа ситуација. Инаку, едино решение треба да се јави началникот на Генералштабот на Македонската. Добро, ете, ви благодарам за јавувањето, истече времето. Ете да спомнавте комедија, да, има на вистина многу комични работи, што целава ситуација ја прават трагична. Одиме со следниот гледач. Добар ден, повелете. Имаме ли гледач? Ало, добар ден. Повелете, добар ден, во програма сте. Па вака слушам од опозицијата многу критики кон власта. Јас мислам дека тие неште ништо поарни треба да се вратат во нивното време која владеа. И како они се понаша према овие граѓани во Македонија. Так. Така да замерките да не ги ставаат оваа власта и она криминалци, лопови, не знам, рекетари, тоа си значи за нив. Тие не подсеќаат да не ги заборавиме. Значи, опозицијата не подсетува дека они биле криминалци, рекетари и не знам што, за да не заборавиме. Ја сегогаш кој ќе слушнам и моите. Значи, види вика, ние подзаборавиме, тие не подсетија. Значи, како можеш така да излагаат такви некои небулози во самиот парламент, ја не можам да сватам. Значи, нешто слушам, блјантавина. Можам да кажам, ама блјантавина. Значи, како можат тие да кажат дека сега го жалат Тевдовски? Па дај вратете многу порано што имаше некои вести или било вакви дебати. Они колку го критикува и не може да го смислат Тевдовски. Врати се малку назад. Так. Значи, не може да го смислат, сака да го тргне властот да не биде он министер за финансии. Сега да ме го жалат, па он беше добар и чесен. Так. Како тоа, откаде тоа толку финоќа? Значи, стварно, на кој ќе го видам, оно Илија Димовски и Милошевски. Значи, тие луѓе, не други, имаја од ВМРО, луѓето секоја чест, али овие треба се тргнат. Овие фаци више стварно незамисливи се во парламент. Благодарам, пријатно. Ви благодарам за јавувањето, имајте убав ден. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, поздрав, Николче Петрешко Кичево. Благодарам, повелете, господин Николче. Благодарам, јас потполно ја поздравувам господјата и во нејзиното излагање многу јасно и коректно каза. Значи, најголемите виновници знаеме ние, сите свесни. Господино, што спомна предходно, и уште тие двајца министри, од Кичево, да не му спомнава неговото име, и знаеме што направија, што приватизација, така што крадува, што зведува. Сите тие имаат право бурно да биде во собранието, да напаѓаат, држите го лоповот, ама јасу тој. Тоа се тие вода кои ние знаеме, а предходниот господја да се јави, кажува дека ВМРО да помене биле слабо во сме. Не се слаба. Тие напаѓаат за доказ дека опозиција која има корени фатени и во судо и секаде, значи гледаме, ниту може да се затвори човек, ниту може да се приведе. А за времето нивно владење, како хитрено владееше и Чаушески, ги фаќа, притвора, затвора, дури и убива луѓе кои видовме какви новинари и се дури ќе се докаже дека се убиени од некои луѓе кои исто од истата власт да владееше 11 години. За жал, ги украдува и парите, заминаа во Грција, Едвард Буган, другиот албанец се пиша, третиот во Мађарска, ужива, денес се гледаме солистиците, по кои нашите пари милиони кои ги украдува од државата, ги троши во Мађарска, ги дава на Мађарите, другите ги даваат на Грците. Значи, сите тие се наши пари, тие уживаат и не може да видат само несвесни луѓе и бранат таквите луѓе, како што се што избега од нашата држава, да го стрекува парите, само несвестните луѓе во оваа држава можат да ги бранат. Ако работи свеста кај сакаме, ние сега имаме влада која направи се за граѓаните. И покачување на плати, и покачување на пензи, и покачување на и вработување и на социјалци, да 12.000, да не набројувам и ист, телевизија и екстерно, значи сваки час, честитам, поздрав се најво.
Поздрав и до вас, ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Ја ќе го цитирам накратко почитување од професор Ферид Мухич. Пред 20-тина години, вака рече, и од глупавија, вика, може нешто да се научи, има во него некоја мудрост. Ама, од овие пратеници шо се, од ВМРО, не можеш ти што да научиш паметно. Еве, дека го слушам Илија Димовски, тврди дека во Тевдовски е менет поради тоа што не сакал да крени кредит. Тоа е му наложил небаре. Тоа што не е вистина. Не е точно тоа. Второ, вчера овај Антонио Милошовски од Пласница го спомна Белизе. Па таму се парите и од тоа што е бегалка на во Мађарска, во Белизе, арно спомна јужноамериканска на државичка. Аха. Тоа е чистата вистина. Таму не сме никој да чепни, бидејќи премиеро е и премиер и на касата е. Во Белизе. Тоа е чистата вистина, го слушавме тоа, по мој дългуме, по печатениме, по сите други. Го читаме. Така да не можеме ништо ни од Илија Димовски и од Антонио Милошовски да очекуваме добро. Так. Бидејќи тие се со најдолг стаж во парламентот. Ајде, тој беше министер за надворешни работи. Немаше појче кондиција и што му рече на Зруевски. Премиери, јас не можам појче да одам по странство, да се вратам во пратеничките клуб. Така беше? Така беше. Точно беше таа вистината цела за нив. Ама рековме дека ВМРО заминува во историјата, заминат е веќе. И нема шо појче да дискутираме за нив. Да се оставила владата. Така, ви благодарам за јавувањето. И да, човек треба да биде свесен и реален постојано на, за себе, за она што го има. Како капацитет, апропо на што кажавте и од глупавиот може да се научи, тоа може и да се интерпретира и во оној контекст, ако мислите, ка сте вие најпаметниот, погледнете подобро, веројатно сте во погрешна просторија. Значи, ако се оди секогаш со тоа дека јас знам се и никој не е како јас, ете го, всушност, и решението. Неке да е така, сменете ја просторијата, ќе видите дека таму не е тоа така. Нели? Така што да се биде свесен и реален за оно што се прави, всушност, е и единствениот начин за и да може да се придонесе во нешто. Така ќе се перцепираат и на вистина оние места каде што треба да се влијае, да се направи, да се сменат работите. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. За Заев ќе кажам за реконструкцијава. Он е премиер, може гледа ситуацијата, не оди како што треба, земјата не сера, разлива како што треба, и има право да менјава министри, но за овој министар Тевдовски, јас по мене, бо тоа е моје мислење, так. Ја да сум на негово место не би го сменил. Зашто? Зато што кога он е успешен професор и кога он пратениците производство на кадри, он прави, он ги сврва како стручњаци тамо, професор, значи мора да знае нешто повеќе и од пратениците. Дали е тука некое несогласување, недоразбирање, може би суков некој избил, може предложно дека ова не е ворчно го правиме, може би зато сменет. Не налегувам во та математика, нешто мора да има. А иначе овие што се другиве променети, сменети, нема никаков резултат. И ствари тука грешка ќе направи Заев, тие што ги менјава, да ги прешалта на други министерства или на други работни места директорски или овона, он тоа ќе му се врати директно како бумеранг на него. Тоа не сме да го направи. Ги менјава метлата нели кога метиш, и уредно не се враќа назад. Так. Ќе си бара во стопанството, ќе си бара
да работи, да се развива, да си кажи способностите. Никакво задржување од едно место во друго. Тука ќе му биде најголемиот проблем. Толку имам да кажам, премда многу има зборување. Ви благодарам за јавањето, убав ден и за вас. Но, очигледно, работите не одеа така како што се очекуваше, во, барем во ресорот со финансии. Очигледно, ете, една беше најавувано, потоа ебе, се сменија работите. Одеднаш опозицијата се слушаше и антикорупцијска, но еве и најавите токму околу Тевдовски, повеќе пати беа кажани, работи е као станува, како советник, ебе сега одеднаш објава од негова страна дека се враќа на економскиот факултет. Значи, одредена некоординираност и не сосема јасни работи, дефинитивно, барем во оваа сфера, имало. Што е во прашање, не знам, но ебе, ако на тоа се додадат и уште други дополнителни моменти, веќе и само тоа беше доволно да се навистина да седницата прерасне и повеќе од бурна, да дури во жестока и остра. Добар ден за следниот гледач, повелете. А не знам, во античко доба имало гори, така ги викале тие нешто, да се забавлјаат луѓето само, нели? Так. Правеле представи, не знам што ти реков ми рече. И луѓето пјас, алал да име, браво, цареви, алал да е. После тоа, нели, настанале театри и чуда, реше ми ли Румско доба, коло се уме, па гладиатори се колеле, се тепале тамо. А зашто се правеле тие забави? Се правеле, дебело е сега, сегашни весе, коло се уме, у стадионите, футболски утакмици и футболери, веше, се дебело ги плаќат, зашто за така забавлят народ, да не мисли на проблемите. Ако мисли проблеми, ќе има револуција в државата. Така да, пушти ги таму нека гледаат по те фудбалерот таму. Нека се издуваат и забавуваат. Да, се испука, да, спортистите наши алалин. Не е битно. Так. Значи, ова исто е, значи исто гора од дека у собрание. И ќе кажам дека немаме опозиција, уво кажа еден батка и ми ги зема моја ветиве. Гледам у Србија исто така има исто јака опозиција. Се гледа ептено далеко. Колку јако опозиција, гледам и кај нас тука и гледам и Румунија, затоа ќе ја и шутират ова ковеси, бидејќи јаки опозиција имаат исто таму. Бате, а пашана на оние се на кргаа пари на времето. Сите они ги држат овие политичари, а народот си ја брка работата со тие фудбалерите, спортистите, платените бело, затоа ќе забавлят. Ова е само една обична забава, фарса, затоа што немаме опозиција, немаме позиција. Денеска ја ке јадам, ке пијам, па утре ке се смениме, па ти ке јадеш, ке пиеш, а овие кои ги стриже, берберот ги стриже, зашто така е. Ајде, поздрав. Поздрав, да. А овие кога ке јадат и дали вопшто ке стигнат на ред, да. Добро. Благодарам за јавувањето, добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Повелете во програмот. Ево, ја ќе кажам една прогноза која ќе биде наскоро вистина. Аха, само да е позитивна, ако е... Позитивна, супер позитивна. Е, супер, нека биде вистина тоа. Ќе се врати во Македонија и ќе го пречекаат 100.000 народ. Аха. Исто како спортистите. Потоа ќе биде председател на Македонија. А сите македонци што гласале за промена на името, министри и пратеници, ќе бидат осудени за велеперевашство. Хала, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Па ете ја смислата на таа триумфална капија, тогаш на вистина. Сите оние кои се двоумеа, не знаеа зошто е, чему е, за как, чуму е, за какви победи, ете колку кусогледи биле. Добро, ете, имаме, значи, за секаква прилика и пригода. Нека е заарно само. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете во програма сте. Поздравам, мишите. Благодарам, повелете. А што ќе прави овој премиер за министри? Па зошто чека после 2,5 години да променува некој министри? Тоа се прави на еден месец, во мора тоа го правиш, а очит правиш на секој министр, секој пратеник, градоначалник и тоа. Кој би туваше живот на изборите? Премиер. Вие министрите се после поставени. Зашто не пушти буџетски пари на министрите за сите реформи што треба да што обитуваше на народот живот и уздравство и просвета социјала? Не, че виновни стаја ка него. Не се они виновни. Они се виновни што го слушат
Шо нема, шо нема живот, шо не, не се реформите направени и проектите не се направени. И сите, значи да речеме, за граганите ще ги обитуваше се за добър живот. Министрите се само шо го почепува, шо седа, шо държат, послушат, шо са наградени, шо са платени, они са за тоа виновни. Не са виновни за друго, они реформите не ги прави, они са наготово поставени после, за да може да и пусти буджетски пари, за да може да вият пред граганите чисти. Него не и са интересни граганите, тоа лично, шо е нелегитимно, шо вика моја земја, не смее да каже ни, моја, ни која таа земја, Боже, у Тунгузија се навага, Македонија не смее да ја каже. И виновни биле, не, тоа виновност, бе, они само остат. Тоа се вика неспособност. Реформи нема. НАТО, но реформи не праве. Европска унија не праве. Значи, способни луѓе сте поставили, бирани од народо, а образовани народ, мечем колку толку се гледа. Добро, ви благодарам за јавувањето. Да, ете, спомнавте тоа моја земја и јас денес га ставив прст во саксијата и се почувствував како да сум во своја земја. Да се пошегувам малку, ете, моја земја. Добар ден за следниот гледач. Повелете во програмот. Убав ден. Ви благодарам и на вас исто. Видите, ова е фарса козметика. Uh-huh. Ова страшно е кога Министерот за здравство и Фондот за здравство не е сменет, па поарно нека се фрлат, мислам, нека сварно нека се распишат нови избори. Како е можно 15.000 евра да се дава за менување на пол, а за деца што умираат од редки болести, што требат во странство да се лечат, да нема пари во Фондот за здравство, да има посебен буџет, uh-huh. а за ова бесплатно да се оперират 15.000 евра. Па ова било ваква глупост во живот, немам слушното во мојот долг живот. Значи, како може оваа влада така да размислува, да резонира, без да направи стратегија што се приоритетни прашања, прво приоритетни прашања младината, децата што се болни да идат на лекување, и тој министер за здравство стварно е супер оператор, стварно е способен. Најво да иде во неврохирургија кај што е вработен да спасува животи, отколку да биде министер за здравство. Па ова било, ја не знам фондо со која логика вика бесплатно оперирање, од Србија ќе дошол хирург за смена на полот. А деца што мират од редки болести или од карцином и слично, па ова нема никаква стратегија политика. Каква политика и стратегија има министрот, па и премиерот? Премиерот денес кај едно збори, утре друго. Во кого да имаме доверба? Во никого. Во вакво раководство на државата. Па стварно, страшно, арно и уште постоиме. И арно народот уште не побудалел. Од овие глупости што ги слушаме на телевизија и што се одлучува. Ви благодарам многу пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Кој знае, може би перспективата се гледа токму кај оние кои го менуваат полот, па затоа е стратегијата таква, бесплатно се смени и допрва за нив само почнува перспективата. А, за жал, така е, да, еве, и јас ја прочитав таа вест, а навистина и лица со ретки болести и со болести навистина сериозни кубурат, но добро, тоа е така. Впрочем, ајде, нека биде и ова, но има акутни проблеми навистина други кои треба да се решават, барем по приоритети да се оди. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете во програма сте. Премиерот, после задолжувањето од 420 милиони, пробува, значи, да прави циркузијади за да ги сокрие на некој начин долговите, пошто секогаш кога имаме нешто да се случува нешто покрупно, uh-huh. со некои други работи се заскриваат останатите работи. Uh-huh. Прво, друга работа, значи, неговата самобендисаност иде до бескрај, значи, човекот мисли дека е способен за се и се што, а видено од некои си прилози таму, не знае 1% да извади, што е срамота за некој што завршил економски факултет, а има многу други луѓе кои што се многу пообразовани и кои што ја разбираат економијата. Аха. И кои што би требало да бидат поставени без разлика на партиска припадност, значи на соодветни работни места. Него се бираат намерно неспособни
луѓе, знаете, она како еден вид што има со кралот и визирот, па така и оваа е приказката во Македонија. А од друга страна, да се надоврзам на претходната, значи, гледачка, министерот за здравство, па и премиерот, подобро е да земат да одвојуваат пари да купат конци, да не им умираат родилките од сепси, зашо шијат со конци што не се ни за коњи, а не за луѓе. И да не збориме дека во здравството не може на еден одел една сестра да работи и да обслужува 50 пациенти. Затоа што нема ни еден оглас како што треба за вработување и до кога више се овие циркузијади, значи од нивните реформи нема ништо. За подобар живот денес ни поскапува струјата и така натака. Значи, ни една реформа, ништо не е спроведено и мислам дека и овој народ треба да се освести дека ние само тонеме. И нормално Европа вакви како нас, мисли ги сака, нити сте потребни. Затоа што една работа не може да се направи како што треба, него со минорни работи, со глупости не замараат цело време. Така, ви благодарам за јавувањето. Сгрешивте, не ни поскапува денеска, утре. Имаме, значи, уште еден ден, уживајте по стара цена. Добро, да се пошегуваме малку во цела оваа приказна, барем да не биде тензично, да не биде да разговорите кои ги водиме тензични, кога ситуацијата веќе е. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Повелете во програмот. Добар ден. Повелете. А видите, се нормално е во сите демократии, па и во Македонија, да има бурни собраниски седници која се расправа за буџет, која се расправа за промени во владата. Тоа е нормална појава и не треба многу паника да креваме. Задача на опозицијата е да критикува, задача на опозицијата е да се брани. Во одредени моменти, тоа ќе го дополнам после, се јавуваат тие конфликтни состојби. Мора да има причина. Сега ќе кажам причината на брзина од позицијата. Двата мандатори направија грешки во чекори. Финансовиот министер, премиер, а и промената што ја направи вториот мандатор од едно место на друго место. Тоа се револ ствара кај позицијата, кај опозицијата многу, ама и кај народот. Е, да, сега, да. Што се створи со тоа? Радикалните крила, посебно на опозицијата, нормално имаат право да критикуваат за вакви потепи. Од друга страна, чекаат, сега, јасно. Да, од друга страна се радикализира и позицијата. И се свараат контраудари, што не оди во прилог на Македонија. Затоа викам, мораше првиот мандатор да размисли малку за здравството, полиција, мислам за министерството, за полиција, за одбрана, за урбанизам. Тука мораше малку да размисли подлабоко, ако сака да прави промени. Може би жолт картон покажа, и тоа треба да го да сачекаме, да не бидиме нервозни. На крај краева одговорноста е на позицијата во моментов. Така, Македонија се наоѓа во една ситуација. Добро би било ако се најде заеднички јазик меѓу позицијата и опозицијата. И на позиција, и на опозицијата македонска, и на албанската. Се надевам и мислам дека така ќе биде најдобро. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето и ете убавите коментари. А инаку треба да се има предвид дека одлуката околу реконструкцијата не дојде преку ноќ, ниту беше избрзана. Напротив, беше пролонгирана, одолговлекувана, токму во очекување што ќе биде со датумот за преговори и, ако сакате, во една временска рамка, најмалку 2 месеци се развлекуваше кога, како ќе биде. Значи, имаше доволно време за да немаше потреба да се излезе со избрзани чекори, односно имаше доволно време да се испитаат сите опции и да не доаѓа до вакви ситуации, како што спомна претходниот гледач, еве, грешки условно кај, барем во случајот во ова секторот за финансии. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете во програмот. Би сакал едно само да прашам. Овие денешниве патриоти, кај бева пред 2,5 години за кој почина малата Тамара, кој беше министер за здравство, човек кој нема поима од здравство, тоа беше министер, затоа ни почине малата Тамара. Сега тражат у јајцето влакно, се извинувам на изразов,
ali така е, пошто сите тражат нешто ново да добијат, а 11 и пол години чутева како муми, не смеева а да кажат, зашто ќе им дојдат на врата, ќе ги затворат. Денеска се толку гласни, што оваа влада проба да направи нешто од оваа запустена земја, меѓутоа џабе е све, господин Исо. Они се толку коруптирани, колку толку е опљачкана оваа златна Македонија, Северна Македонија. Господинот шета сега по Унгарија, плаќа судови тамо со чиви пари, со наши пари. Тоа не им смеќава на патриотиве. Па на крај краева нека си го тражат правото они у источниот дел доле. Mm-hmm. Зашто овдека нас не ништат? Так, так. Покушаваат на секој начин да оваа наша златна земја ја уништат. Однесова се што можеше да се однесе. Mm. Колку милиарди, и сега работате у тоа што Тендовски бил добар за нив, лажат. Они го напаѓава, они мавава со дрво и камења по детето. Денеска се прават најголемите патриоти на оваа Македонија. Много ми е жал, ви посакувам убав ден, срам да им е на сите. Ви благодарам, имајте и вие убав ден, без оглед на се. Добар ден за следниот гледач, поведете. Ало, добар ден. Поведете. Опозицијата ја фатила дебела паника. Аха. Па, еве, во твојата емисија, штабските курири веќе профилираа со 4 лажни вести, mm-hmm. а првата дека струјата ќе поскапе кога струјата утре се отворат тендерите со тоа. Да, утре. Овие вањи од Бугарија ли се сознаат? Тоа е една работа. Втора работа, какви биле конците во медицината, покажува тоа дека се набавија лекови за децата со ретки болести, па ви го дадовте тоа. Но да кажеме дека глупостите во собрание продолжуваат. Mm-hmm. Родот дескормирала, денеска беше театар. Пазете, душегризникот Илија Димовски, зошто не се градал автопатот према Косово, ама се градал патот Штип-Радовиш, ага, за струмичаните. Еј, кај отиде тој човек од таа изборна единица, се буни зошто се правил патот Штип-Радовиш. Mm. Нормални ли се? Да, да. Денеска го жалат, пазете, денеска го жалат Темдовски затоа што знае вчера јавно кажа дека планира да ги покачи пензиите, да, и платите. Точно, така. Ни паника ги фаќа сега, што ќе биде ако се покачат пензиите, ќе ги изгубат гласачите. Нови циркус не биде нема. Ги гледам денеска, не знаат што да критикуваат веќе. Нешто критикуваат, па нешто фалат. Солзиронат по овојга, солзиронат по онојга. Ве тие се тотално дефокусирани, не знам, благе везе веќе немаат што зборат. Го критикуваат нешто што они го правеа до вчера. Mm-hmm. Или бараа. До вчера бараа пензии покачување. Кај беа толку да се грижат они за финансиите на оваа држава, која се прасадеа врви во Вардара, требаше да се купуваат лекови. Кај беа тогаш да плачат, или која се даваа пари за стиропори. Го слушам денес Илија Димовски, направи во Скопје 4 булевари. Ама тоа е во Јужно Скопје, во Северно Скопје Орли градева. И глумеа лудило дека ќе прават крстови. Абе, не е нормална работа, осеги, бе, тотално за беганите. Дали од сонцето, дали денеска, дека лидерот го видеа со лисици на рацево Будимпешта, што е сигнал дека може, сепак, ќе може да ни дојде на кафе. Да, ви благодарам за јавувањето. Сонцето дополнително, до вчера имавме дождови, сега тоа дополнително ќе запече и ќе влијае кој не си носи капче. Капа се едно, не мора деминутив, зависи од главата. Добар ден за следниот гледач, повелете. Имаме ли гледач, тука сме во програма, повелете. Добар ден, Македонију. Ајде, повелете. Па вака, што да се заклучи после ова, нали, расправа во парламентов, нелегитимен, кој донесе толку штетни одлуки, нелегитимен избор на така наречен председател, нали, таму в Купче, чуштани без... колку биле присутни, николку гласале за, колку биле против, така, надиво се, и смени им цене обезличија. И сега, нали, нови министри таму, нали, расправа. Спечатливо ми се две изјави. Значи, сакам да апелирам нови, значи, до од СДС членство. Немојте мене да ме мразите, от ја само ги цитирам вашите функционери. Mm-hmm. Вашиот советник на министерот за финансии изјави дека останале министри во владата тие што биле криминал со криминал, кои, нали, милиони евра тендери правеле, милиони евра
краделе. А додека тие кои биле значи, честни во ова влада, тие ги сменија, ги понижија. Значи, ова е цитат од ваш советник, таму како го вика човекот, не знам, кој кажа нешто дека... А на кој ваш се однесувате? Само не разбирам на кој ваш... На чи мислите, советник? Вака, значи, обично за грешки и недела на функционери од СДС, заради значи, кој таа партија нали, губела избори и власт, не била власт, значи, не мразат нас, а ја само цитирам и кажувам лоши дела од нивни функционери. Значи, ако треба некого да го мразат, членство од СДС треба да ги мразат или па да ги обвинуваат своите функционери кои правеле лоши дела, биле неуспешна власт. Значи, еве, јас само, некој само може ме мрази, ама јас само го цитирам ваш функционер кој кажува дека во власта сега се министри тие криминалци кои местеле милионски тендери. А додека тие кои биле честни, сега Заев ги смени. Така, добро. Благодарам за јавувањето и ете вашиот коментар. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Гледачка од Битола. Ето. Поздрав до емисијата. Исто и до вас и до Битола. Што сакат во мороците, што копат уште, сакат да го вратат онај со милиардите што побегна во друга земја? Па добро, не знам, да не име тоа официјална програма, си имаат своја програма, стратегија на партијата и... Да. Што да прави премиерот Заев? Во од без пари, опљачкана држава, што да му зголем и од кој пари? Займувал пари, не знам што прави, ами што да прави ко нема пари, ко се однесени парите од земјава? Ова е се опљачкано. До каде ова? Ова до никаде нема да оди, ова ништо нема да биди. Многу поздрав од Битола. Ви благодарам, поздрави до вас. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало. Повелете. Во програма сте? Да, во програма сте, повелете, еве, ве слушаме. Е, ало. Да, слободно зборувајте, еве, времето ви тече и за сите нас. Е. Повелете. Со предната, со пред мене гледачката се сложувам потпуно и со некои други. Нека си ги барат парите од Унгарија и онако, а не да ги барат од Заев. И испокрадоа, испоноде, сега тражат, ја ги слушам, толку години ги слушам. Аха. И пратам доста политика и едно друго, не сум се јавувала за сега. Сјерте се јавувам, ама не можам да ги поднесам по некои што онади. Джабе што луѓето ги нападат. Празна каса, празни каси им оставија, сега тражат пензии, тражат плати, тражат здравство, тражат едно друго. Филипче, зошто не го гласа овој, да речу, за финансии Драган Тендо? Зошто не го гласа, а сега го бранат? Денас ке ги слушам, го бранат. Зошто го бранат? А не го гласа? А? Да. Исто и другите не ги гласа, а ги бранат исто и тој за школство. Што ги бранат? Нека си ги барат грешките кај нима 12 години што ги трпеме као будали. Толку беме прости и онако па сега ќе ни прават овдека онако. Нека идат сега, еве, денеске со наочари, со такво... Турил господата оди се вози со разни коли онамо. Не хидат од него да си ги барат парите. Да. А мие? Што е? Биле немале леп да јадат. А при нима деца не умира, а? Само сега умира Заевот како дојде. А? Добро, ви благодарам за јавувањето. Еве сме во емисијата Очи во очи. Разговараме за седницата која требаше да биде релативно нормална, формална, да се назначат еве нови министри, од како вчера беа разрешени, но беве таа стана и повеќе од бурна со жестоки коментари, па и ете, некои неочекувани промени, какви што ете, не се ниту насетуваа, камоли што не беа ниту најавувани. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, Раде Васелев од Кавадарци. Бурна собраницка седница за избор на новите министри. Слушам различни коментари од луѓето. Така. Треба да биде бурна собраницка така, добро. Седница
Зато се тие пратеници там. Зато и парламент да се зборува, да се, јасно. Јасно. Опозицијата да напаче со факти дека нешто не е добро во државата, а власта да се брани со факти дека нешто добро се изработил. Така. Еве и ние обичате граѓани се јавуваме туку рече се којдневно на вашите вакви емисии, дебатни и на другите национални телевизии. Јасно. И ние бурно реагираме за некои неправилности, а не па пратениците не реагираат од опозицијата или од власт. Еве сега предходно едно господја кажа 15.000 евра за промена на полот. Со кој памет во ова твоја гожда? Некој го решил да го плаќа државата. Гледаме дечни инкубатори во приватни болници, не можат родителите да платат, помомира дечињат. Гледаме дечина во колички што не може да додат, со некои неголеми интервенции, од 27.000 евра во Русија со матишни гледки може тие деца да станат. Ние таму пари не даваме, ќе даваме пари да се променува полот. Ја секој што верил. Кога работи убаво власта, треба да ја фалиме. Кога работи грешно, треба да ја критикуваме сите. Не ме интересира парти. 50 милиона евра отидува неповратно. Ги поделија под обштините, наводно со раздолжување на старите долгови. Видовме што направи обштините. Ниту го затегнаа кајшот, ниту почнаа да штедат, туку напротив. Уште повише, о поголеми долгови влега, 60-70 евра коли земаат за да се возе градоначалниство во луксузни коли. Тие 50 милиона евра може да се направат 50 сградени села Македонија. Сите деца што се без родители да ги собери да имат по едно станче од 45 квадрати. Јас се јавам од Кавадарц. Рак рана е недостаток на детски градинки. Поравно нашите родители ги правят и детски градинки со месечен принос. Може ове пари таму некаде да се одложат. Добро, ви благодарам за јавувањето. Имајте убав ден. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Слушате? Да, ве слушам, повелете. Овој претходниот гледач добро вика. Опозицијата треба со факти да, да напаѓа. Значи тоа таа не напаѓа со факти, со лаги напаѓа. А позицијата се брани со факти. Така. Се брани со факти. Оваа држава донесе сплота двете партии, се која е најтешко, па треба да се влага во Европа, овие опозицијата на секој начин прави да не влеземе. Да не влеземе во Европа. Тоест да не добиеме датум за преговор. Па ги гледате што збора по телевизија. Излаги Милошовски. Како не му е срам, па се враќа за Белизе збор. Белизе. Значи, многу добро го знаат тие Белизе. Слагате? Па не знам. Аргументи треба. Јасно. Ја слушам една гледачка предходно, зеле 400 и нешто милиона зела владата кредит. Па ќе земе за да врати. Така. До спејани се кредитите. Так. Вратите се до спејани. Се бора тамо до да дојде до некој динар, да се врати нешто тие напроти. Контра доаѓа. Така. Еве за прв пат од кога постои Македонија, ова пензиите, за пензиите што се дадени не е задолжена држава. Така. Почиња полека да функционира. Само треба ја да бидат малце конструктивни. Илија Димовски 12, 16, 18 години у парламент. Да не кажам колку. Па ја изеде државава. И сега сака да растури, па ќе растури најнормално. Сите тие таму што сака да растурат. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Ете, мислев дека имаме време за уште еден гледач, така убаво ни тргна разговорот. За жал, еве, тоа беше нашето време за денеска. Ете, почитувани, од една страна немаме она на што навикнавме нормално, формално да помине, да се разрешат, да се назначат нови. Сакам да кажам дека и не е така лошо да се зборува, нека има дебати, нека има и остри дебати, ако се има аргументи, да се одговори на прозивки, на обвинувања, на барања со конкретни аргументи. Тоа е и прилика и да се разјаснат дилемите, прашањата, да се решат и да се тргне на подобра иднина. Ви благодарам за вниманието, имајте убав ден, довидување.